Целосно прекина извозот на земјоделски производи за Косово. Според податоците на Царинската управа, денес ниту еден камион со овошје и зеленчук не излегол од Македонија преку граничниот премин Блаце. Повисоката царина што Приштина ја бара за увоз веќе петти ден ги остави без работа трговците на големо, а овошјето и зеленчукот скапува во магазините. Дали воведувањето на контрамерки ќе има ефект со оглед на тоа што извозот кон Косово е неколкукратно поголем од увозот? Засега се уште се тактизира. Се знае само дека в среда министрите од регионот во Белград ке бараат решение за косовската царина. Српскиот министер за трговија Расим Јаич побара Приштина да реши дали е во цефта или не. Нашите министри се подготвуваат за средба со косовските власти во петок. Во меѓувреме бизнисмените од Македонија пак очекуваат брзи реакции од владите. Ние како комора ја направивме вршната проценка и сметавме дека чинот од страна на владата на Косово не е во духот на сработката што ја имавме порано со таа земја. И се губи пазар, и се губи во цена на производот. Сметаме дека косовската влада треба што побрзо да преземе мерки, односно да се премости целиот проблем и да се реши ова прашање. Но и покрај непродаденото овошје и зеленчук, цените на зелените пазари денес беа исти или сосема минимално намалени. Продавачите тврдат дека нема кој да купува. Не се цените паднати, цените се исти, затоа што е иста потрошувачката, ме сваќате? Ако ги набавувате по поевтина цена од квантажкиот пазар, би се очекувало да се намалат цените на зелените пазари? Би требало, меѓутоа постои една фама меѓу самите купувачи. Ефтината роба не е квалитетна и затоа ако ја понудиме не е поевтино, 10 на 15 ќе речат оваа роба не е убава и ради тоа е ефтина. А у ствари е ефтина ради тоа што има поголемо речеме количество на роба. Потрошувачката е намалена за разлика оваа дата прошлиот месец, али што да кажам, цените се за 10 до 20% намалени, потрошувачката е намалена, на квантажки има многу повише роба него што имало. Ја на квантажки не одам, право да ви кажам. Пазарам у принцип на ова мало пазарчко што тука живе. Дали тука осетивте разлика во цените? Не. Имали намалување? Може да имам, не знам, право да ви кажам, не сум приметил тоа. Да, поевтини се. Што е поевтино? Па ете парадајзот, пиперката, клавчињата се поевтини. Косово е значаен трговски партнер за Македонија, една од ретките земји каде имаме суфицит, односно повеќе извезуваме отколку што увезуваме. Во првите 5 месеци од годинава во Косово се извезени 100 милиони долари, а увозот е само 15 милиони. Лани бројките покажуваат дека извозот стигнал до 225 милиони долари, а увозот 37. За проблемот со повисоката царина деновиве реагираше и Европската комисија, но од Косово тврдат дека таа е од времен карактер со цел да се заштити домашното производство.